زعما تدوها كذا شيء الدوخة الدوخة بس تمني أنا طري إيه من شالج كارت موجودة تدويتة كمين صبا سيريز قصنطة سما سيريج كيف سبوشتين تاكدا هني نيزا اشتري اشتري سيديشوا سما زمنا كام سيستا بيماي كم سبيات سما ياسم بونن سفيتلو ودوغيت سبيز قصنطة така да не знам што ќе се деша со стрим, така да ви оставате лайк на видеото, оставате субскрайб и да се надеваме дека на мама нема да ме нафати дека сум буден утре сат на вечер. Така да на време живота има лица ни ништо не се гледа, така да едноставно што можам да направим. Не знам, си имам јадење, си имам сок, си имам шпрайт, сте имам. Луѓе, сварно не знам се шо е со ова со 3M челлендж, али... Ај нека се деша, ако... Пред 3 сати пишував во тетрадка во некои си... Некои си текстови. Така да... Ке посетам още малце буден, додека не заспиот тврсто, за да не ме осета дека сум буден. Па после ќе видим што ќе се дешава, така да, ја, гинг шит. Така, не знам што да правам. Само знам дека ако мајка ми дознае дека у 3 сада сум буден, има да ме склопира, пошо 3 сада са бајле, а мајка ми за 2 сада, не, за 3 сада ти треба да станам, пошто мама у 7 ми пил искача од дома. Така да, јас утре сум од 2 час, утре имам онлайн час, ама на првиот нема да бидам, просто немаме прв час, ќе има втори час. Што значи дека ќе имам време да го снимам видео. Така да запалам светло и ќе се потрудам колку толку да бидам тивок. Просто до соседната зграда што е до нас, минатата недела се жалела од мене дека тропам со патиките по скали, ја живам на четврти спрат и кога се синувам на гај приземија тропам бум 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 и таа жена му на чичко Јаша ми вика мале полека глуп човек. Така дали да палам светло, дали не знам, пошто на врата да имам кога прозрач тука имам прозрачен на вратата. И ако запалам светло, може да мама да стане, да се разбуди и да ми вика. Така да ќе пробаме да бидеме тивки колку што можеме повеќе, за да не се деси скандал. Така да не знам што ќе се дешава. Камерава нека остане да снима. Така да... Не знам, 3M challenge, значи... Сум седел 2.5, прекусила 3.5 и ништо не се дешавало. Али што е со ова, не знам, и Джипи снимал, значи си да снимал Джипи, Мипи, Лазаров. Рази добре снимали вакви челенджи, и магионски и странски. И вопшто не е убаво да се терам, пошто мама ако стане, ке ме напрелум дека да не спим. Така да... Јас уште не сум се пресоблекал, уште сум по бела мајци и по... Така да сега ќе западам на светло за да се пресоблечам. Ке поседиме малку соба, па ќе се усеќа како што да лайк. Идам по светло да знаете. Во случај да се деси нешто, камера ве стана на дрипот, нека седи, нека снима. Што и да се деси, нека снима. Така да се надам дека ќе се допадна ова видео. Ја, значи, за било технички проблем ова, што и да се деси, тука снимам чудова, без галя. Ај се идам да се пресоблачам. Ако ме снимам сега од кадра, да знаете дека се пресоблакам, да знаете.
сяке, право, наверное, ти колку толку, додека моите да заспијат цврсто. Така да сега тут, ке ми сега. Ништо не се дешава, се си окей. Ке взем сталак, ке оставам телефон на сталак. Ке искочим малце, ке искочим малце. Ни соба да видам што се дешава. Пошто че ме некат ска подат, тоа значи дека моите спијат. Така, топ. Сестра ми е мајка, 100% за свален као труп. Jedina šansa mi je ja se da iskućem od sobe, tako da pamet danas imam. Ove sam molao na vas da vidite, da stavite like na video i subscribe za da sada vidite me. Nekad volja, da skupim, ajmo široko. Tako da, da ko se imam stalo kod што е што се видео и како иде видео, али ај битно нека нека се деша нешто, нека иде позитива кас. Ехо стало кот. Сеја телефон да ги оставам на ова, за да можам пак да стигам. И маца ги шутим, а нема визи. Така да се надавам дека мама нема да стане на спијање, брат. Просто ако станам се пие, неки би е много весел. Така да... Така си имам... Телефон... Ке ми падна телефон на шива и... Ајде, ајде, как каза, каза, каза... Ке кога се плати, кога му го става? Ките сум ги читал на кај е стигна. Дај боже да не се слушка шушкања у собата на мама. Тивко, тивко, тивко. Тивко. Тоа не беше баш тивко. Ја сега заебав. Сега тука заебав. Ако влезе мама од врата, јас ке ја. Возил 3 сата, баня човек. Полика на вие нещо, защо цвета. Полика на цвета в праска. Сигурно дали мама ќе стане или не.
spiați-te. Acum spiați-te doar și tu de casă. Le-le, Nicolae, nu te fie de ai. Casă. Că se poate, nu te abidem în tiroc. N-ai mnoc, uite, moș. N-ai mnoc. Și nu e moșă, dar până nu ești hodnic. Mama, că asta ne-a, e ma, lumea ta mea, lumea că mea, dar sigur, mama, mine că mi-a obiemat, dar sigur. Divka, că bine mea divki, să se dă bine vrat, dacă. Treba da bine mea divka, că știu moșa în brat, pusă mea, pusă să mă doamne, jedin să nu svetlă. Тут только светло врат. Леле, дали со саймов. Дали со саймов. Сената вам, дека мојте спијат. Пошто, ако не спијат, ќе биде весело. И че тоа ми е светлото усова, така да. Искат да ме светла са, пошто тук им бразар, ако види мамата да свети от бразарът, ке влезе така да трябва да се опитам да видам най-тихо, значи као мравка да видам, за да не заеба на видео, така да топ. Ке искат да ме светла, за да може да бъде по-успешно видеото и по-квалитетно, така, така. Само да видим дивки, пошто мама, много тихо, как я.
Moite, nemam faci da ko sam budan. Sve mi se pije voda. Nisam vidio, nisam vidio, nisam čuo. Sve moram da vidim etivke. Kako puno da vidim etivke? Za malce kako puno da vidim etivke, nema veze. Sve vrata sa koliko je kratka. Daj možda vidjeti, vidjeti spet kod. Fati, niko je nema vidio, to je top. Tako da, svjetlo koje se iskrstano svjetlo, sada mišla da možete da ga spijam. Kako smo se pametan, meni pametan su. Kasi svjetlo, kasi, kasi, kasi. Idem da spijam, pa što možda.